Се започна пред шест години со лансирањето на Атека, а веќе се стигна до првиот милион. Точно толку кросовери ги напуштија продажните салони на Сеат досега. Шпанскиот производител долго чекаше на дозвола од матичната група за да навлезе во се повеќе популарниот сегмент. Беа подготвувани разни концепти, дури и го произведуваа Audi Q3 од првата генерација, но попусто. Германците не попуштаа повеќе од деценија, а кога конечно се согласија, оваа категорија веќе беше добро пополнета од конкурентите. Шпанците сепак вешто во своите кросовери ги имплементираа гените и спортскиот имиџ на марката и успехот си дојде сам по себе. Трите кросовера што сега се продаваат под знакот на Сеат, лани сочинуваа 49% од продажбата, што е за 3% повеќе од европскиот просек. Најпопуларен меѓу купувачите е Арона, кој, иако се појави една година после Атека, сепак води според бројот продадени примероци. Тоа посебно е битно за раководството на компанијата, бидејќи е единствен кој се произведува во Шпанија. За разлика од него, Атека излегува од погоните на Шкода во Чешка, а Тарако од главната фабрика на Фолксваген во Волфсбург.